Воената 1942 година на територијата на Македонија се карактеризира со натамошен континуиран динамичен растеж на Народно-ослободителната војна. Дефинитивно, цврсто и доследно се спроведува револуционерната линија на Комунистичката партија на Југославија. Раководството на Народно-ослободителната војна на Македонија, иако во мошне тешки и сложени околности што ги наметнаа окупаторите, уште од почетокот на 1942 година, преседе обсежни војнополитички мерки за разгорување на вооружената борба и за незино проширување на целата територија на Македонија. Преземените револуционерни мерки придонесоа за зајакнување на борбеното револуционерно единство на партијата, за зголемување на нејзиното влијание меѓу широките народни слоеви. Во пролетта од 1942 година, создадени се услови за обновување и зајакнување на постојните партизански одреди во Скопско и Прилепско, а се формирани нови партизански жаришта во Велешко, Битолско, Крушевско и во Мавровското подрачје. Појавата на партизанските одреди и нивните успешни офанзивни дејства ги заплаши и ги загрижи бугарскиот и италијанскиот окупатор и нивните соработници. Чувствувајќи дека ја губат почвата под своите нозе, омразени и изолирани од народот, тие се обидуваат со силата на оружјето, со бајонети и пендреци, не избирајќи средства и методи на безочност, да ја стабилизираат и зацврстат својата власт во Македонија. На територијата под бугарска окупација, бугарскиот окупатор во борбата против вооруженото повстание ангажира поголеми формацијски делови од петата бугарска окупаторска армија. Потоа целокупниот полициски апарат во Македонија, засилен со полициски сили од Бугарија, а беа формирани и посебни оружени формации, така наречени контрачети и специализирани полициски сили, обучувани за борба против партизанските одреди. Во офанзивните дејства на оружените окупаторски сили беше вклучен целокупниот административен и пропаганден апарат во Македонија. Сушност, целата структура на бугарската власт во окупирана Македонија беше организирана и поставена така да може поефикасно да дејствува во борбата против Народно-ослободителната војска. Бугарскиот фашистички окупатор во 1942 година беше заплашен од успесите на партизанските одреди во Прилеп. Така беше нападнат општината во Плетвар, Лагово, Забрчани и други места. Заради таа цел и во врска со тоа, тој и сакаше да го уништи партизанскиот покрет и воопшто народно слоида борба. Во ова работа тој толку беше брутален, што по секој начин сакаше да го уништи покретот со затворање, со мачење на сите напредни граѓани во нашата земја, во Македонија. Една од овие прашања беше и успехот, малиот успех на окупаторот со затворањето на Дамничани, околу 70 души, Прилепчани околу 20 и повеќе души, во касарната во Прилеп. Дамничаните беа толку претепувани, затворани во касарната, да немаја ни леп, ни вода, ништо, само со кундаци, со дреновици, ги тепаја да се слушаше на секаде нивниот писок. Ова нешто усвари се јави и во и кај граѓаните во Прилеп. Така да беа затворени Андон Слабејко, Рампо Левката, потоа беше Ценка Тутеска, Горицата Насовска, јас, Лјупчија Димитровски и други.
Ја ќе се задржам само на начинот на малтретирањето и на тепањето од страна на бугарскиот фашистички окупатор во касарната Прилеп. Во затворот кај што бевме ние имаше две соби. Едната соба беше стражарница кај што бевме ние затворени, а другата беше рамполевката и други прилепчени и некои дабничани, кои на еден или друг начин беа малтретирани или тепани од порано. Кога нас не донесоја во стражарската соба, го видовне ликот на рамполевката кој се покажа од малото пенџерче. Тоа неговата глава, голема, висока, келава, али бела, и грамадното тело само се појави на пенџерето и со својот лик и држање ни вика никако да не кажувате. Тој беше многу машен, тепан, и вечерта дојде Куцаров, нас сите не исполегна на душемето и го извадија него. Од тогаш ние не го видовме рамполевката, па до неговото уништување. Во истиот ден, тоа беше 17. септември 1942 година, дабничанецот Сотир Дамески лежеше на душемето полумртов, сио модрици од тепање, и целата од усата му бликаше пења, и ние како затвореници побаравне лекар. Куцаров кога дојде, тој не само што лекар не му даваше, него рипаше на неговите гради. Го малтретираше, го чукаше, го удираше со петиците. И тој со неговото мавање го дотепа тука и пред нас умре. Велешани и селаните од Велешко во 1942 година беа соочени со невиден терор на бугарската окупаторска војска и полиција. Предизвик за тоа беше сигурно масовото учество во врженото востание, како на Велешани, на работниците, интелектуалците и други, така и на селаните од велешките села. Бугарскиот окупатор за одмазда заведе невиден терор. Тој можам да речам дека може да го измислат само монструми човешки од типот на Хитлеровите джелати и да го применат на ова подрачје. Окупаторот во октомври 1942 година организира силна офанзива против единиците на одредот Димитар Влахов. Целта беше да се уништат единиците и да се уништи организацијата, заднината на овој одред од Димитар Влахов. И заради тоа, нова подрачје беа употребени комплетни единици од 14-та и 15-та окупаторска бугарска дивизија. Со вооружување кое тие го има, со далеко поголема човешка надмочност. Стагите беа распоредени на подрачјето на Азот и Јаболчишко, ги претресуваа планините и штом не дојдо во допир со единиците на одредот, тоги се нафрлија врз мирното население. Така започна масакарот во Богомила против селаните. Беа уапсени на 17. октомври околу 128 души од 14 села на Азот, колку што број. Од тие 16 души се стрелјани у Псеченица, Богомилско, 64 души се интернирани во Бугарија, во логорите на Бугарија, а 54 се отерени во затворите. И нешто друго, сторени се страшни работи. Заведен е полицајски час не само за луѓето. Од Зајслонце навечер па до Изгревслонце Сабајле, луѓето не смеа да излезат надвор од селото, а и стоката не смееше да излезе. Беа запалени селото Габровник. Во овие 14 села изгореа 29 куќи. Беа запалени сите колиби и трла и храната што селаните собирале за стоката. На тој начин сакаа да ги прекратат врските на селаните со единиците на партизанскиот одред Димитар Влахов.
Неуспешната офанзива на бугарската војска и полиција, преземана против партизанскиот одред Димитар Влахов на планината Мукос во септември 1942 година, предизвика засилен бран на репресивни мерки на окупаторот во Прилеп и во околните села, во Дабница, Плетвар, Дреновци, Десовои и во други места. Полицијата започна со масовни апсења, застрашување и свирепи убиства. Под посебен удар се најде селото Дабница, за кое окупаторот располагаше со податоци дека представува сигурна партизанска база. По блокадата на селото и тероризирањето на селаните, полицијата ги собра сите мажи и ги одведе во Прилепскиот затвор. Во тие септемвриски денови беа затворени преку 400 активисти од градот и селата, а сите затворени беа подложени на брутален терор. Во касарната не издвоија тие шо бевна за стрелање. Не однесува во една конјушница и таму не врза по двајца, едниот за левата рака, другиот за десната рака, со дебела ортома. И не извадо преку малата касанска врата, ја поминав не Дабничката река, Петелова река таму, и кога ја поминав не реката, Куцаров не застана и ни кажа дека ќе не носи во една пештера, таму над Дабница има една пештера, и дека таму имало фатено партизани, значи бугарската војска фатила партизани, ги држи таму, и ние треба да ги познаеме и да ги кажеме секако по име и кој од каде е. А ако некој скрие нешто некој за некого, не дај точни податоци, на лице ќе не стрела. Ние знаеме дека не носа на стрелање. И тргнаме така врзани да идиме ете по овој пат. Уште еднаш не запре таму подолу и ни кажа дека. Знаеме дека овдека има шумкари, ги нарече тој. И може би ќе не нападнат. А ако случајно не нападна, ќе слушате сите мојата команда. Ние знаеме дека не носи на стрелање и дека таму кашо треба да не стрела, местото е блокирано и се чека да се дае знак од блокадата. И тргнавме, измрцарени од тормозот, тепањето, претепани, нозете од двајне крепеа, не можевме да идиме така на така. И кога дојдовме тука во патно, завлеговме во на ниското тука, пукна една пушка, понае уште една и уште една, три. И како бевне блокирани со охрана, 10 војници од едната страна, 10 од другата, 5 напре и 5 војници назад. Изаде команда Куцаров, тој што го врсташе стрелањето, иначе официр на бугарската армија, одговорен по државната сигурност. Командува напред да се повлечат војниците, а нам ни командува да легнеме. Почна да легнува од задната колона и постепено не повлече сите, така да паднавме на сред пат, ете тука. Војниците се повлекува напред и му изават друга команда. Да нишанат во нас и да стрела. И ние како бевне врзани, паднати, така. Во нас се испука 30 војника, пушката собира по 5 меткови, тоа се 150 меткови. Како бевне така полегнати, во нас испука 150 меткови. Во колоната бевне сите овие, што се напишали тука. Плюс јас. Во стрелањето, кој беа смртно погодени, веднаш издахнаа. Имаше другари тешко ранети. Од тешко ранетите почнаа да се сврлаа пароли. Да живе и Црвената армија, да живе партизаните, да живе Македонија, да живе и комунистичката партија и така натака. Еден изфрли парола, други друга парола и така. Куцаров изнервиран од тие пароли и викаше сега ќе ви дадам
i Crvena armija, i Partizani, i Komunistička partija, i Sećevi dana. Jaz bev lesno pogoden tuka, samo odlučnat po vrato, so jedan metak. I slušam sve što se slučiva. Koga završi pukanjeto, Куцаров му командуваше на тројца војници да ги клап ножејте на пушка и да го прегледа секој еден и кој уште дава знаци на живот со ножејте да го дободи. И тие почна. И кладо ножејте на пушка и почна од првиот ред. Јас бе во вториот ред врзан со друга орде Кабацо. Тука е пишан и тој. Пред мене беше Орде Ивановски и Сотир Джигичик. Дава знаци за живот и Сотир Джигичик и Орде Ивановски. И почна да го бодат. Избоди го него и преку него, преку телото негово, мене ме закачи еден байонет тука, во врато. Онда ги избоди, секоа портомата, го ватија за раце, ги извлекоа неколку метра напре. Онда почна даваше знаци за живот и Сотир Джигиджик. Почна и него да го бодат. Бодејќи го него, пак преку неговото тело, мене ме закачуш еден нож тука. Горе, во вратот, тило. Јас чутев, се правев дека сум мртов. Крв од мене течеше од куршума каде сум погоден, од ножо, каже, бев убоден тука, и одавде. И кога дојде до мене, може би среќа беше дека до мене другар Орде Кабацо беше мртов и е пресечо ортомата, само мене ме вати. За двете раце, јас ја обесив главата, престанав да дишам, емитирав дека сум мртов и само ме извлече и ме фрли во другите другари двајца, што бе избодени. Со таја среќна околност, ја се спасив, во противно, и јас ја бев тука, на овој список. Само не знам меѓу кого ќе бев тука. Пишан. Селото во Велешко, особено реонот на Лисец и Азот, каде што действуваше партизанскиот одред, се наоѓа во постојана опсадна состојба. Полицијата и војската во големи формации вршеше рацији низ селата, ја пребаруваа секоја педа земја, затвораа и вршеа масовни убиства. По една акција на одредот на еден бугарски објект во селото Рудник во септември 1942 година, полицијата затвори група активисти од селото и по брза постапка без претходна истрага по наредба на областниот полициски началник беа стрелани во местноста Пуста Кула во близина на Велес. Околу 20 до 30 метра, тоа е ондека бршено на Шумана. Од нашата лева страна само забележивме пламен од оген, пукање и пламен забележивме од машинки. Кога пројдоме на едно 100 метра, ни рекоа полицајците, слевајте, овдека не нападна партизаните. Меѓувремено ми е додека спаѓаме првата редица, што беше позади полицајците спадна, спадна и првата редица напред што беше. Како политички затворници спаѓа од камионот, тие така ги убива и паѓа. А пошто беме мија, јас, Душан Димитриевски и Панче пеше во средната редица, ние веднаш паднавме во шанецот, така да овие другите другари паѓа врз нас. Додека тоа траеше, ние јас само се сетив по лице дека ми тече крв. Бев сиот облеан и осетив остреланијето што беа пренижени кроз стомакот, беа некои излезени цревата. Таа мирис бе малко осетив и кога заврши тоа, стана малко една тишина и ја кога шо лежев намев, раката лева беше малко подигната, па гледав, а фаровите беа у правесот на Скопје. Тога забележав дека камка двица полицаи се ја фатија подмишка и ја носи у правеца за Скопје пред камионот, видо само на 10 метра понад дека со скамка како станало, не знам, али после ја убиена и тука и она. Додека ми ја лежеме, стана малку тишина.
полицаите почнаа да се разговарат, ги гледам јас се, кога шо лежа, ги гледав на патот пред камионот, се договара. Меѓутоа, помини известно време, не ги одврзаа раците. И онака на кутура, не газуе на плешките, на кутура вака гаја со пистолите. И помини известно време, Душа Димитриевска, кој лееше малку од мене десно, он почна да бегу тој правец натека, беше рамен тернот, пошто ние сме од овај крај, реорот ни е добро познат. Но за несреќа тој се препна на трња и полицајците го настасаа и со кундаци главата му искршија. Додека викаше Панче, јас у тоа време малку не може брзо да се освестам точно да доам на себе. Но сетив нешто викање, ама не може да разликује за какво викање се викаше. После наомле се досетив. Кога се досетив, само кондурите кои им беа на ноги се една од друга ги соблеков, така да оти има песок, да не се слуша тоа одењето, движењето. У вој правец да бега в десно, имаше брег. Не можеше да бегам у десно. Мораме да го стечеме патот назад, па да бегам у тој правец. Но кога се враќав назад, стоеше овој шоферот, а на едно 10 метра 15 стоеше полицајецот со пушка. И ја дојдов на средина. Сега полицајецот ако гаѓа, они се на средина од таа страна, ќе гаѓа од неговите. Ја у тој момент рипна во еден шанец и одмас влегу во шумата и не бегав у правецот кај шо беше гол терно, но се враќав во овој правец овака назад у шумава. Кога бегав, тога забележив дека уште некој човек има кој иде по мене, ама тоа не може да го разликуев кој човек беше тој. И јас со тој правец тогај избегав према оваа шума нагоре, а на ова место тој го стара да лежат Буршевски Панзе, Домазетовски Атанас, Душа Димитриевски, Андреја Басаровски, Амет Лојката, Перо Грков и Камката Цинова од Велес, иначе родена е Рудиченка. Бугарската полиција, војска и контрачетите извршија големи злосторства и во селата Богомила, Габровник, Мокрени, Согле, Ореовдол, Долноја Волчиште, Горно Врановци и во други села во Велешко. Во текот на септември и октомври 1942 година, на свиреп начин беа убиени над 40 селани. Селото Габровник, Колибите и Плевните во реонот на селата Ореовдол, Мокрени, беа наполно изгорени. Селата во Велешко во есента 1942 година ги доживуваа најтешките денови од своето постоење. Јас се викам Ѓорѓијевски Стојанов Лазар, од село Богомила роден. 910 година сум роден. И прво во рецот 41 година. Кога бевте вие затворени и колку луѓе, зашто е затворени, што се случило? Ние бевме затворени на 17 октомбар. Не повача, Сабелината, ако не се лажам тук заборел, не само ние, 18 души, оние што беа изкланите долу, по име и знамени, и ја, и еден боге, Чајкото, што вика, со мене останат, и едни најмногу претепани, потоа не могли да не терат нас далеко, е тоа, на 2 километра Сеченица, врзен, не остале тука, и овде имаме гробници ископана во игралишто, кај игралишто, да, не кај школа, кај игралишто е. Другите што се случи? Другите врзани, 18 души, во Сеченица. И тамо се тие со предварително имало гробници ископано голема. Која ископа тоа не може да го сознаеме, дали се тоа истричани или кои ваше наши села ни не се. Ѓурѓа Спировска од Богомила. Село Богомила, Велешко. Велешко. Вие бевте меѓу луѓето, ме колку луѓе бевте шокани? Јас сум првозабрана и свекор мој. 80 години, деот из Спиро. Пусти, татко Спир. Беше слегал сирова в надзор, па ја викам, тате, тате. А овие вика, хајде вика, спремај се и ќе идеме до частокот. А ја има посела, па децата ми беа легнати сите, 4. 3 мои и едно од комшиите, 4. И вели, спремај се, ќе одиме до частокот. И вика, син ми, зашо да терате старата? Син мој имам. 13 години имаше тој. Вели, идеме таму, ќе питаат нешто и ќе врнат. А наши беа милицајта од полицијата.
И мене ме отера таму, пудру. Во овие пудру не ми вонја онаму. Ке шо бија габровците и мухранците. Таму мене ме отера. Тепани, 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 што го Бога не мрси. И стрелани се сите ти. Стрелани се. Оф, от тука не качи ја горе во милицијата. Претрес. Ми се претресува се из побарка, така. Море, што барате, деца, море. Оружје нисам го ванала, реков, ни ваќам, ја реков. Тука ајде, ваш вие, дужност, викам, тоа морате. Па ме втера долу пудру. Па пудру. До 12 сата одбивне пудру долу, во општината. От тука не потера во домот. Пензионир, овој дом наш, горе таму, школа е сега. Не тора двајца по двајца, двајца по двајца. Ох, му викам на тој Петка, умрен ја сирома. Петко викам за нас, суруцини и делкат. А беше чуварот и друзи, не и познал тоште кој бе. Те одни беа тие. Викам, они ја суруци за нас ги делкат. Ајде, Ѓурѓо, чути, мор, како за нас? Че ќе видиш, ко ме заперка мене. Она да е прво еден сват мој, на синов дедо. Испрошен беше. Овде е ударен и веќе не знаеше ништо. И ништо то не признам. Ништо и ништо и ништо и ништо и така останав ја. Со ништо. Како ме затепа сино мој, муталожи ево ќотек. Ништо и ништо и ништо, тврдица. Ништо и ништо. Зар немаше кога да кажа ја? Само за. Колку загина тогаш и колку жени настрадава кога сте? Жени не сине. Сама бев ја жена и една од комшиите беше. Само не ја ти кажу, ми ја претресува и ја пушти, си отиде. Не знаеш, Бог да чува, ја од мене нешто да изгледа од устата боја, да се каже. А таа па другата шо бе третјата, па не ја одма ја пушти, си отиде. А ја бев чворот. Кога ме се тепа, то ни од кичма имам, ни од нозе имам, ама никој овде не ме знае што су ја. Само си јута. Како за мала, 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 веќе му та ложи, дола постапала со суројци. Утри, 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 утри. Ни оф, ни леле. Таква тврдица што била. Есента 1942 година битола со најзиниот поширок регион, селата Лавци, Кажани, Бистрица, Породин и другите села под планината Пелистер и Бигла, каде успешно дејствуваа партизанските одреди, се наоѓаа под постојана полициска тортура. Војската и полицијата, предводена од командантот на 15-тата дивизија, полковникот Иван Маринов, секојдневно организираа блокади и рации, вршеа детални претреси по куќите барајки и легалци, оружје, партиски и други материјали. По секоја блокада и рација во градот и селата, затворите се полнеа со комунисти и припадници на Народно-ослободителната војска. Голем број лица, цели семејства и села беа интернирани. Масовни апсења, интернирања, убиства и други форми на терор беа забележани во Крушевско, Скопје, Куманово, Штип, Струмица и други градови и нивните пошироки региони. Затворите не само во окупирана Македонија, туку и во Бугарија, беа преполни со затвореници македонски комунисти, родолјупци и антифашисти. Воените судови на Петата бугарска армија секојдневно организираа судски процеси и изрекуваа мошне тешки казни. Според неподполните податоци со кои се располага, во текот на 1942 година во Македонија беа организирани над 40 судски процеси, на кои беше судено на стотици комунисти и припадници на Народно-ослободителната војна на Македонија и беа изречени над 130 смртни пресуди, 50 лица беа осудени на доживотна робија, а над 400 лица беа осудени на временски казни во трајање од 1 до 15 години строг темничен затвор. Од осудените на смрт во 1942 година, на 15 комунисти беше извршена смртната казна. Тогаш, во злогласните полициски затвори во Софија, Скопје и Битола, беше извршена екзекуцијата над комунистите Васил Антевски, Периша Савелич, Љубомир Лековиќ, Сречко Петрушевски, Перо Наков, Ѓорѓи Наумов, Кочо Десано, Блаже Димитровски Рогозинаро, Ванде Велјановски, Борис Стрезовски, Јонче Мурџески, Јоше Вијачковски, Симо Билјановски
и Кицо Петровски. Во 1942 година на бугарската полиција и успеа да ги открие и изврши злосторство над истакнатите организатори и раководители на Народно-ослободителната војна на Македонија. Мирче Ацев, Страшо Пинџур, Цветан Димов, Борка Талески, Стево Наумов и над многу други истакнати активисти и борци, меѓу кои Вангел Тодоровски Мајоро, Ордан Чопела, Мите Богоевски. Бугарската полиција, војска и контрачетите немилосрдно се пресметуваа со тешко ранетите заробени партизани, кои, откако применуваа врзнив полициска тортура, на свиреп начин беа убивани. Ваквата постапка на бугарските оружени сили беше спротивна на сите норми на меѓународното воено право. Во 1942 година бугарската војска, полиција и контрачетите извршија повеќе вакви злосторства во окупирана Македонија. Меѓу убиените беа партизаните Елпида Караманди, борец на партизанскиот одред Пелистер, Благој Страчков, политички комесар на втората чета на одредот Димитар Влахов, Невена Георгиева Дуња, борец на Велешкиот партизански одред, и Киро Нацев Фетак, заробен во судирот на бугарската војска и полиција со Прилепскиот партизански одред кај манастирот Прилепец. Особено беше свирепа постапката на окупаторот спрема младата партизанка Невена Георгиева, која откако беше убиена, контрачетниците го масакрираа на изиното тело и ја отсекоа главата, а потоа ја носеа по селата и во Велес, со цел да го заплашат народот и да ја скршат неговата верба во успехот на вооруженото востание. Во Западна Македонија, италијанската војска и албанските балистички банди по селата и градовите спроведуваа страотен терор и крвави злочини врз македонскиот народ. Тие се којдневно организираа рации и казнени експедиции, ги малтретираа и тероризираа граѓаните, вршеа апсења на комунисти и припадници на Народно-ослободителната војска и убиваа недолжни жени, деца и старци. Затворите и логорите во Тирана, Елбасан, Порто Романо, Бурел и други места беа преполнети со комунисти и антифашисти. Теророт и злосторствата на окупаторите во Македонија во 1942 година илустративно се опишани во статијата под наслов «Денонотен фашистички терор во Македонија», објавена во билтенот на главниот штаб на Народно-ослободителните партизански одреди на Македонија, во која меѓу другото стои. Фашистичките нелуѓе со крв и оган, со невиден терор сакаат да ги продолжат дните, да ја запрат народната борба секаде, па и кај нас. Со терор сакаат да ја уништат народната свест кај секој чесен македонец, кој единствено во борбата против туѓинското робство гледа спас. Да го заплашат народот и одделат од неговите ослободителни партизани и на тој начин да го уништат партизанското движење, кога инаку не можат. Нашиот одговор на крвавиот фашистички терор треба да биде уште позбиени редови, многубројни партизани. Нашиот одговор е готвење на старо и младо машко и женско во општото вооружено востание да им платиме на фашистичките поробувачи за сета пролеана крв и солзи, за секое газење на човечкото достоинство и националната чест. Можам да речам дека ваквото малтретирање, ваквото тепање, начинот на овој, на овој начин и метод кај што нас не е, кај што нас не тепа, беше употребен и кај Ценка Тутеска, Горица Танасовска, Андон Слобековски, Джигиджик, Киро Чосовски и други, и Рампо Левката. Рампо Левката па беше толку тепан да не можеше да оди, да не можеше по патот. А јас можам да речам дека брат ми јако беше во затворот, кога ме вратија во 11:30 сато вечерта, не можеше да ме познае, само по гласот ме познаваше. Целта на бугарите и на бугарскиот окупатор во Македонија беше да се уништи покретот, да не постои никакво, а најповеќе да престани мислата кај народ дека постојат македонци и дека сме ние македонци. Тие не можам да речам дека не се совпаѓаше со фашистичкиот метод. Тоа беше наполно фашистички метод, како употребен како во другите места, така и кај нас во Македонија. Стретната околност што јас останав жив,
да го изнесам случајот како месакар, масакар извршија тие над овие другари тука кои беа борци, непоколебиви борци за слобода за Македонија. Овој споменик сведочи, и не само овој споменик, него полно вакви споменици, споменико во Велес, споменико во Ваташа, и спомениците во целата наша Република Македонија се жив сведок за зверствата што ги врша бугарските фашистички окупатори. И спомениците говора дека нашата непобедивост се покажа во текот на народностелната борба и ние со наши собствени сили ја ослободиме нашата намачена земја Македонија. Покрај големите загуби што ги претрпеа партијата и народот во 1942 година пред налетот на фашистичкиот терор, во оваа мощна, тешка и драматична година, ослободителната војна постигна полна политичка победа над окупаторите. Теророт и злосторствата на окупаторите врз македонскиот народ и народностите во Македонија во 1942 година ја зголеми омразата на народот кон поробувачите и го забрза неговото поорганизирано и помасовно вклучување во ослободителната војна. Цврсто решен по цена на големи скапи жртви и страдања, бескомпромисно да се бори до конечното истерување на окупаторите и извојување на национална и социјална слобода. Масовното вклучување на народот во борбата против окупаторите и неговата безрезервна доверба кон комунистичката партија како единствена револуционерна раководна сила представуваше примарен политички успех за натамошниот засилен растеж на ослободителната војна. Ова го потврдија успесите и резултатите на вооруженото востание во 1943 година, во која се создадоа посилни политички и воени услови за прераснување на вооружената борба во Македонија во 1944 година во општонародно востание, кога ќе се постигнат нови, позначајни, конечни од национално историско значење резултати. Невидениот терор, суровите злосторства и безочноста на окупаторот, борците на нашите народно-ослободителни одреди и народот не ги поколебаа во своите уверувања да се борат и по цена на своите животи за слободата. И со смртта остануваа непобедени.